Јазикот живее се додека живеат говорителите на тој јазик. Беше истакнато на четвртото чествување на 5 мај, ден на македонскиот јазик во просториите на Институтот по македонски јазик во Скопје. Пред точно 77 години на 5 мај 1944 година, за прв пат се усвои македонската азбука од страна на Народната влада на Народна република Македонија, датум на кој што се востанови азбуката на македонскиот јазик и како официјално писмо. На денешното, четврто поред чествување, присуствуваше и заменик министер за култура, а своја браќа има представници на неколку научно-образовни институции. Ние како катедра, како да ви кажам, ние сме научници и сме професори. Не можеме да бидеме се. Значи, наше е на вакви собири да ги искажуваме нашите ставови, да бараме поддршка од државата, од владата и од институциите. Секако дека не можеме ние директно да бараме вработување на лектори помеѓу нив. Тоа е нешто кое што се вика државна политика за заштита и зачувување на македонскиот јазик. Во законот убаво стои дека треба да има и да се почитуваат лекторските служби. И она што е многу важно, она што го предвидува сега Советот за македонскиот јазик е за македонски јазик се обуките на новинарите кои што треба да бидат постојани, што се е постојано образование и со тоа ќе дадеме еден голем потик кон чистотата на употребата на јазикот. И премиерот Ковачевски на својот Facebook профил со порака дека македонскиот јазик е сршта на македонскиот идентитет и дека нашиот долг кон идните генерации е да го негуваме и да го шириме. 5 мај е прогласен како ден на македонскиот јазик пред 4 години на 130-тата седница на владата, одржана на 16 април 2019 година. Македонскиот јазик повеќе од 70 години е признаен како член на светското јазично семејство. Кодифициран е како посебен и е дел од јужнословенската група јазици. На настанот извадоци од Крсте Петков Мисирков читаше актерот Васил Зафирчев. Институциите тврдат дека се преземаат мерки за зачувување и промоција на македонскиот јазик. Сепак состојбите на терен се поинакви. Дали државата го губи тлото за ова суштинско прашање?